Одиме повторно за водата, но од една друга позиција. Заврши проектот во Општинското основно училиште Тоде Хаџитефов. Штеди вода, зошто е во мода. Во рамки на програмата „Немаме резервна планета“, Еко училиштето Тоде Хаџитефов го реализираше проектот „Штеди вода, зошто е во мода“, кој беше поддржан од Здружението на граѓани ОХО и Швајцарската агенција за развој, со кои соработуваат веќе 4 години. Со овој проект училиштето доби 1000 евра за замена на старите чешми и старите дотраени казанчиња со економични казанчиња на две нивоа и намалена потрошувачка на вода во училиштето. Проектот се реализираше од февруари 2012 до октомври 2012 година, во кој целна група беа учениците и целокупната училишна заедница, како и локалната заедница. Преку проектот беа спроведени различни активности за подигнување на еколошката свест и култура за штедење вода во училиштето, домовите и пошироко. Се одржаа предавања и истражувачки работилници за значењето и заштедата на водата во училиштето. Овие активности беа спроведени со печатење на едукативни материјали за начините на штедење вода и создавање план и стратегија за намалување на потрошувачката на водата. Заштедата на водата беше главна цел на проектот, а подигнување на свеста кај учениците и градење на трајни навики како посебни цели. Со екопатроли, изработени на хамер и стиропор, учениците им покажуваа на соучениците за правилната употреба и заштеда на водата во училиштето. Преку проектот „Штеди вода, зошто е во мода“, училиштето се здоби со финансиска заштеда, пониски сметки за потрошена вода, како и едуцирана училишна заедница со навики за штедење вода во секојдневниот живот. Како носители на сите активности беа учениците, мотивирани и предводени од еко одборот и ученичката заедница. Од училиштето и понатаму ќе се залагаат за здрава и чиста околина, штедење на ресурсите од природата, едукација и градење на навики за заштеда, здрав живот и сигурна иднина.